Неодамна беше промовирана новата веб-страна на Агенцијата за вработување. Истата покрај промените во дизајнот и функционалностите донесе нешто ново – е-работа. За да го користите електронскиот систем на Агенцијата за вработување, потребно е најпрвин да се регистрирате на соодветен начин, во зависност дали сте физичко лице или правно лице. На неа можат сите невработени лица и работодавачите да ги посету, да ја посетат оваа страница и да се информираат за сите наши услуги кои што ги нудиме ние и на невработените лица и на работодавачите. Значи, таа една жива страница во која што всушност се гледат сите огласи во моментот. Може да се пратат сите постоечки огласи низ републиката. Значи, од друга страна, невработените лица можат своите CV-а да ги достават во на оваа страна, да ги објават своите CV-а, имаат можност. Оваа страна, раководителот вели дека е голема можност за невработените лица. Полно е заштитен системот на податоци, така да со оваа страна всушност се дава можност работодавачите и невработените лица да дојдат во директен контакт и да се информираат за сите слободни работни места на пазарот на трудот. Според раководителот на Агенцијата за вработување во Битола, посетеноста на страната била голема. Постои голем интерес од страна на помладата популација, бидејќи тие се најактивни во делот за барање на работа, оставаат CV-а и постои голема заинтересираност за контакт со работодавачите. Значи, на овој начин му се пружа една шанса за директен контакт меѓу работодавачите и невработените лица. На новата веб страница ќе најдете и доста статистики за структурната невработеност во Македонија и слободните работни места.